Почитувани, Венко Филипче очигледно доби сила откако газдата Зоран Заев му се појави на Бихачка и повторно се засили да држи пресови и да си игра портпарол. Филипче ретерираше од ставот, поточно заканите што ги кажа пратеникот Митко Тречулески, дека ќе излегле од собрание ако се укинела техничката влада. Ретерирањето е можеби една работа за која можеме да кажеме дека е добра, затоа што СДС се враќа на изворната идеја за укинување на техничката влада. Но има еден јасен факт, а тоа е дека Филипче и СДС никако да се придвижат во насока да направат нешто добро за Македонија. Во нивниот речник нема ништо добро за Македонија. Се противат на се што е напредно, реформско. Актуелното раководство знае само да му служи на Заев, а никако на Македонија. А служејќи му на Заев се покажува дека тие поддржуваат корупција, криминал, национални предателства. Заев е лик кој наместо на СДС да им мисли добро, му дава насоки на Филипче да ја става партијата во служба на туѓи политички агенди. Филипче треба да се освести и да разбере дека служејќи му на Заев, тој ја блокира Македонија. И наместо нова енергија и визија во СДС, јавноста гледа како Филипче со неколкумина ликови ја продолжува истата онаа стара матрица на уназадување. Не може човек како Филипче, кој ја води СДС кон распад, да се грижи за европскиот пат на Македонија. Ви благодарам.